И јас би сакала да се работи за промоција, ама оваа промоција е болна промоција. Видете, зошто ве прашувам, сами посегнавте по говор на статистика, што е одлика на стручност, велите, Агенцијата за лекови ја исполнила својата улога скоро 100%. Молам, ова 100% да го документирате. Барем во ваше време, некои од вашите претходници кажаа што правеле, како правеле. Сега останува на она што вие ќе го депонирате како материјал. Ама јас не можам да споредувам, а сакам да споредувам. Значи, ете тоа блиску од 100% во вашето време да го презентирате. Зошто е тоа важно? Јас не знам за вас, ама знам дека ако мене ми предложи некој некоја функција, јас прво прашувам што е тоа, сакам да го видам амбиентот, сакам да ги видам луѓето со кои ќе работам, сакам да видам што наследувам, оти нити сум јас волшебничка Питија, нити сте вие волшебник Мерлин. Ништо не можете да направите за една година, две, ако системот е пореметен. Значи, тогаш и најумниот и најобразованиот да влезе, во системот ќе влезе. Затоа јас барам, ајде вашиот дел од приказната, да го видиме што наследивте, како, ама јас тоа од ова што го имаме како материјали не можам да го согледам. Ете, тоа е. Благодарам.